Почитувани, здравието на граѓаните треба да биде приоритет број 1 на секоја влада. Земјава руши светски рекорди во загадувањето. Повеќе од 3000 лица годишно умираат како последица на загадениот воздух, а министерот за животна средина, Нуредини, нема податоци дали се пишуваат казни, каква е состојбата на терен, кој не труе, а немал ниту време да одговори на новинарските прашања и да каже на јавноста што прави. Очигледно и него, како и неговиот претходник Дураку, не ги интересираат граѓаните. Вчера видовме крајно дрско однесување Нуредини, кое е недозволиво и неприфатливо за еден функционер. Оставка веднаш. Ако Нуредини сам не си замине, тогаш Заев веднаш да го разреши. Здравието на граѓаните е поважно од коалицијата. Не поминуваат излитените фрази дека ова е комплексен проблем и дека треба време да се реши. Бетер сме од Индија. Барем таму нешто прават, а ние? Хронично болните не ги добие ни маските кои им беа ветувани. Па зашто друго да правиме муабет? Во борбата против загадениот воздух потребен е сериозен пристап, а тоа е невозможно со министри кои се крајно дрски, кои немаат време да одговорат на прашања и бегаат од соочување со јавноста. Итно се потребни мерки, а не препораки кои ги научивме напамет. Не ни треба ниту ветувања како тоа за трамвајот, остаревме чекајќи го трамвајот. Сите го ветува, и Пенов, и Трифун Костовски, па сега и Шилегов, но никој не го реализираше. Ветувањата не го чистат воздухот, ниту пак почист воздух ќе имаме ако во влада седат кадри кои немаат време да се занимаваат со граѓаните и не знаат од што бил загаден воздухот. Благодарам.